Правните и физичките лица, како и државата, ќе плаќаат три пати поголем данок на имот кон општините за неискористени објект или објект кој не е ставен во функција на развојот. На пример, ако државата има еден државен објект кој не го користи или не го изнајмува, односно не го става во функција на развојот, ќе мора да плати за три пати повеќе данок на имот на сметка на матичната општина. Тоа што остава отворена дилема е дали покрај финансискиот ефект, ваквото законско решение нема да предизвика други турбуленции на пазарот со недвижности, особено поради фактот дека многу субјекти финансиски се немоќни да ги покриваат новонастанатите трошоци од една и ограничувачката куповна моќ на населението од друга страна, во услови на драстично зголемена понуда. Инаку, со цел полнење на државните и општинските буџети, меѓу другите, се подготвуваат законски решенија и за отуѓување државно земјиште, со што ќе се овозможат приходи од 500 до 600 милиони евра. Голем дел од овие средства ќе бидат наменети и за буџетите на општините. Државата во моментот располага со 2 милиони хектари, од кои само 10 до 15 проценти, ако се отуѓат, тоа ќе значи над половина милијарда евра пари кои што континуирано ќе влегуваат во јавните каси.